Почитувани ученици, ве поздравувам од виртуелната училница. Јас сум наставник Снежана Стефановска од Основното училиште Димитар Македонски од општина Аеродром Скопје. Денеска ќе учиме од хемијата за 8 одделение за наставната содржина, киселини, бази и опасности. Поточно ќе се задржиме на мерките за предпазливост во хемиската лабораторија и символите за опасност. Пожелно е пред себе да имате тетрадки и прибор за пишување. Повремено го стопирате видеово и одговарате на поставените прашања, размислувате и потоа го продолжувате видеото. Киселините, базите и опасностите се содржина во која што ќе треба да ги постигнеме следниве цели на час. Учениците треба да ги објаснуваат и разликуваат својствата на вообичаените киселини и бази, да ги знаат мерките за предпазливост во хемиската лабораторија и символите за опасност. Најпрвин стопирајте го видеото и да размислиме. Што е киселина? Дали вие знаете некоја киселина? Сигурна сум дека досега сте слушнале за оцетната киселина, тој е оцетот кој што го јадеме во секојдневниот живот. Потоа сте слушнале за млечната киселина, која што ја има во млечните производи, јогуртот и киселото млеко. Сте слушнале за киселината што ја има во јаболките. На сите нам ни е добро позната лимонската киселина, која што ја има во цитрусните овошја, како што се портокалите, лимоните, цитроните и слично. Може би досега не сте слушнале дека во чајот киселината се нарекува танинска, додека во кока-колата се наоѓа фосфорна киселина. За овие киселини се како дека сте слушнале, но во учењето на хемијата досега слушнавме и за неорганските киселини, дури ги изучивме и нивните хемиски формули, како најчесто употребувани во лабораториите. Тоа беа хлороводородната киселина, сулфурната киселина и азотната киселина. Потоа продолжуваме и го задржуваме вниманието на ова. Стопирајте го видеото и ајде да размислиме. Што е база? Дали вие знаете некоја база? Тука не е лошо да се забележите во вашите тетрадки, за да ви остане како трајно знаење, дека растворливите хидроксиди во вода ги нарекуваме бази. Водните раствори на хидроксидите ги нарекуваме базни, тоест алкални. Па потоа во наредните содржини ќе се употребуваат овие поими. За да ви биде појасно, тука ви давам примери за базни раствори кои што се користат во домаќинството и базни раствори кои што се користат во лабораториите. Базни раствори кои што се користат во домаќинството најчесто се средствата за одзапнување на цевките, белилата, амонијакот, магнезиумовото млеко, сапуните, шампоните, сода бикарбон. Додека бази кои што се употребуваат во лабораторијата со нивните хемиски формули се натриум хидроксид, калиум хидроксид, калциум хидроксид и амониум хидроксид. Сега малку ќе истражуваме етикети од производи кои што ги имаме во домаќинството, поточно ние тука ќе гледаме слики. Садови од лабораториски хемикали или може да имаме транспортери на хемикали и ако ги наблюдуваме ќе забележиме ознаки за опасност. Гледајќи ги тие ознаки, често пати ни се појавуваат многу прашања. Како може да бидеме безбедни при употреба на киселини или бази? Кои се поопасни киселините што се среќаваат во природата или киселините што се употребуваат во лабораторијата? Застанете го видеото и размислете. Овдека имам поставено една слика од различни некои материи, хемикали, кои што имаат соодветни символи. Дали знаете што означува символот со мртовечка глава што стои на ова шиша? Дали знаеме што значи символот со пламенче што стои на оваа туличка? За таа цел само знаеме дека се опасни некои хемикали, но како и што прикажуваат овие символи, ќе научиме во следниот дел од видеово.
Во рамките на овој час ќе се задржиме и на мерките за предпазливост во хемиската лабораторија. Јас тука ќе именувам само некои кои што најчесто стојат видно во нашиот кабинет и во нашите лаборатории, меѓутоа ќе се сложите дека може да се прошири листата. На прво место вели вака: користи ги предвидените заштитни средства, очила, ракавици и друго. Секогаш кога се изведува експеримент треба да бидеме предпазливи. Внимаваме на знаците за предупредување. Субстанците не ги фаќај со рака и не пробувај какви се по вкус. Тоа не сме ни на памет да ни падне во хемискиот кабинет. Не мирисе директно над отворот на садот, туку претходно замавни со раката над него, за само да почувствуваш малку од аромата, затоа што хемикалиите знаат да иритираат. Кога изведуваш обид, особено кога загреваш, отворот на епруветата сврти во кон страната на каде што нема никој, за никој да не биде повреден, ниту ти, ниту соговорникот. Работи внимателно, а по завршената работа измии ги употребените садови и прибор, а хемикалиите врати ги на определеното место. Размислувај и концентрирај се на работата. Како што и пред малку ви реков, оваа листа може и да се прошири со мерки кои што би важеле за една хемиска лабораторија. Но ние денеска овде сме за да ги научиме знаците за предупредување и потенцијална опасност. За таа цел овде ќе ви покажувам едни како табели во кои што лево се наоѓа символот, а десно се наоѓа неговото значење. Ке ги толкуваме, а подоцна ќе ви дадам насоки како истите полесно ќе ги научите. Значи, ако имаме хемиски символ на кој што има X и I, значи дека се работи за иритант, односно надразлива субстанца. Ако само стои X, значи дека субстанцата е штетна по здравјето. Ако стои вака еден символ, како една топка која што се распрснува, тоа значи дека се работи за експлозивна субстанца. Доколку на субстанцата има символ на мртовечка глава, значи дека се работи за отров, односно токсична субстанца. Ако имаме символ во кој што имаме две епрувети кои што капат, едната како на дланката, другата на парче некое дрво кое што го разјадува, тоа значи дека станува збор за корозивна субстанца. Вакви символи имаат сите концентрирани киселини и бази. Сега ќе зборувам за овие три символи што се многу слични. Првиот значи, ако има само пламенче, дека е лесно запаллива субстанца. Вториот, ако има пламенче, ама што е овде како околу еден обрач, тоа значи дека е екстремно запаллива субстанца, или може да биде ставено вака, истиот е тој знак, само може да биде ставен вака во црвена рамка, и тогаш велиме дека тоа е екстремно средство оксидант, зашто во себе содржи количество на кислород и лесно може допир со некоја запаллива субстанца да бурно да се запали. Нов од новите символи е овој, каде што имаме дрво кое што е исушено и риба која што е како умрена, плива на површината. Тоа значи дека тука се наоѓа субстанца што е загадувач на човековата околина и треба внимаваме каде ќе ја фрлиме амбалажата. Ако на некој сад стои вакво нешто, тоа значи дека тука имаме канцерогена субстанца. Ако на некој знак видите вакво нешто, тоа значи дека во непосредна ситуација се наоѓа во непосредна средина се наоѓа биолошки опасна субстанца. Ако во близина забележите вакво нешто, значи дека тука се наоѓа радиоактивна субстанца. За да дојде вашата креативност на дело, ученици можете ги нацртате символите и до нив во облаче, како стрип, да им го напишете значењето шеговито. Тоа можете да го представите во PowerPoint презентација или како постер. Пример, ви го давам символот за експлозивна субстанца, каде што го симнувам символот и до него забележам јас ке експлодирам. На овој дел овде може да го застанете видеото и да се занимавате
занимаваме малце со една вежба. Вежбата е поврзана со еден линк од флеш карти кои што се со знаците за опасност. Кога ќе отворите, ќе треба да преведете и да кликнете врз картичката за да ви го прикаже значењето. Креативните ученици може да се логираат на страната и да изработат вакви картици на македонски јазик. Јас ќе очекувам да ми го пратите линкот од изработките на мојот мејл, кој што ви го прикажувам во видеото. Ви благодарам за вниманието.